Простор Мол пред нашето среќно продажно место, а до мене се новите среќни добитници на електричен мотор од нашиот Instant Лоз Урбан Стил. Честитки за Билјана од Скопје, Ерџан од Штип и Дарко од Битола. Е, одлично друштво се собравме. Честитам, Билјана, ајде најпрво со тебе да започнеме. Како беше чувството ете кога изгреба и кога виде дека си добитник на електричен мотор? Навистина, секогаш кога човек е среќен, нема зборови да се објасни среќата, а кога вака некој редовно игра од овие грепките, кога ќе добие уште повеќе. Морам да кажам дека јас купив три грепки, едната, оваа добитната, ја доби мојата ќерка. Јас доаѓам во нејзино име и ја препуштам целата среќа. Значи, вие сте редовен играч на нашите игри? Да, да. Што најчесто играте? Па играм за џип 4x4, играм скриено богатство, играм Амор, 7 по 7 е. 7 по 7, играм Амор беше, Бон-бон, и уште ли да ги редам? Да, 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 значи, навистина редовен играч, се забавувате со нашите инстант лозови. Добро, значи, Само грепки. Да, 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 ви е поинтересно со нашите инстант лозови, навистина ги има голем број. Ерџан, вие сте од Штип, честитам од срце. Ајде да се навратиме на оној среќен ден кога купивте инстант лозови. Од кое продажно место беше? Лаки. Лаки. Колку воза купивте? Еден. А, еден купивте вие. Добро. И каде го гребавте лозот? Па за време на работа тоа се дешава и тоа е тоа. И кога видовте дека сте добитник на електричен мотор? Чувството е супер среќно. Посреќен не може човек да биде. Што ви кажа вашите колеги од работа? Па не, со колегите ништо, нели. Дома прво право и на мајка ми ѕвони, кажа и така, тоа е. И тука ми е Дарко од Битола. Дарко, повели овде. Дарко, дали си ти редовен играч на нашите инстант лозови? Инстант лозови не толку често, повеќе лото. Лозот, тикетот за моторот го купив од Тобако Братерс Битола на Широк сокак. Беше интересно што на 30 октомври, се сеќавам, последен ден од месец, така од работа си бегав и влегов кај мојот другар Дејан, му викам: „Дејан, денес дојдов да си го земам моторот.“ И вистина го гребам лозот, во него беше добитен лоз со моторот. Е, убаво ќе биде така да кажете и за лото играта. Е, денес дојдов да си освојам 7. Па се надеваме сега дека ќе биде така. Јас се надевам, фала ви многу, ве испраќам од тука со нов електричен мотор. Дали некогаш во животот си возел електричен мотор? Не, не, точак да, а мотор не, сум немал искуство. Возам мотори, но електричен не. Ви благодарам многу на сите. Маријана, може ли едно внимание, една среќа? Среќата е кога се дели, да, се множи. Еве, од мене. Ви благодарам многу, јас морам да ве прегрнам вака. Ви благодарам, ептен. Многу така мрози. Ви благодарам многу од срце. Да, јас ќе ви посакам во иднина да освоите навистина големи премии, да станете добитник на нашата седумка, да започнеш да играш лото или пак некоја друга премија од нашите инстанти. Уште еднаш ви благодарам за тоа што сте дел од игрите на среќа на Државна лотарија и да се видиме повторно за некоја друга премија.